Слаба посетеност на Саемот на книга во Скопје. Посебните протоколи за влез на Саемот на отворено, но и целокупната состојба со коронавирусот ја отежнуваат присутноста на учениците и граѓаните на Саемот, што годинава се одржува на отворениот простор зад салата Борис Трајковски. За жал, сега Саемот се одржува во многу поинакви услови отколку претходните години, и минатата година и оваа година. Поради мерките за заштита од ковид пандемијата, има ограничување за посета на Саемот и тоа се одразува во севкупната атмосфера, затоа што не е суштината на Саемот ние да ги изнесеме нашите најнови и постари изданија, туку да може да ги видат или да ги купат и читателите. За жал, многу мина љубители на книгата поради оваа ситуација не се во можност да го посетат. Меѓутоа, и во ваква ситуација треба да се живее, треба да се работи, треба да работиме за афирмација на книгата. Треба книгата пак да ја публикуваме и да им ја доближуваме до читателите. Издавачите велат дека саемите се потребни не само од промотивен аспект на новите изданија, туку и за запознавање со авторите, дружење и разговори со публиката, но и за целата атмосфера која што ги следи саемите на книга. Годинава од авторите од Струмица присутен беше Киро Донев, кој што ги потпишуваше своите изданија. Киро Донев е нашиот најзастапен автор во нашата издавачка продукција, најзастапен не само и домашен и странски автор, но и нашиот најчитан автор. Киро Донев традиционално е гостин на нашите манифестации, ние на нашите саеми и на други манифестации што сме ги организирале или сме учествувале. Тој е најчитаниот автор, а освен тоа е и најзастапениот кај нас со неговата понова продукција, затоа што ние објавивме десетина книги, негови авторски или приредени од него. Ние сме имале таква ситуација кога имало премногу посета на нашиот штанд, кога е гостин Киро Донев и за жал годинава нема организирани посети. Меѓутоа, Киро Донев секогаш има свои читатели, тие го посетуваат и годинава на штандот и се надева на обострано задоволство, се сретнуваат и им потпишува свои книги. Годинава саемот трае од 8 до 14 септември.